Неколку стотици лица синоќа протестираа во центарот на Москва против уставните реформи кои на претседателот Владимир Путин му овозможуваат да остане на власт уште 16 години, а 103 лица беа уапсени по завршувањето на протестите. Британските медиуми, цитирајќи очевидци, наведуваат дека на околу 500 демонстранти, од кои многумина носеа маска поради коронавирусот, ја побараа оставката на Путин и носеа транспаренти против реформите. Time has come. Американскиот рапер Канје Вест уплатил 35.000 долари надомест за да се кандидира како независен кандидат и ќе се појави на гласачкото ливче во сојузна држава Оклахома, пренесува Гардијан. Вест е еден од тројцата кандидати кои платиле партиципација за учество на изборите како независни кандидати. Неговите конкуренти меѓу независните се пијанистката Џеј Симонс и претприемачот Брук Пирс. Претходно сопственикот на Вест, Стив Креймер, рече дека тој се повлекол од изборите. Рускиот претседател Владимир Путин и германската канцеларка Ангела Меркел за време на телефонскиот разговор се осврнаа на повеќе актуелни прашања на билатералните односи, вклучувајќи ја и взаемната соработка со борбата против ширењето на коронавирусот, соопшти Кремљ. Двајцата лидери го потврдија недостигот на алтернативата на договорот од Минск како единствена основа за решавање на внатрешноукраинскиот конфликт. Во овој контекст е потенцирана важноста за целосно и безусловно спроведување на пакетот мерки и решенија усвоени на средбите на врвот на Нормандиската четворка, вклучително и во Париз на 9 декември 2019 година. Националното координативно тело за заразни болести на Црна Гора донесе одлука во која самоизолацијата на контактите на заболените од коронавирусот трае 21 ден, јавуваат подгоричките медиуми. Како што е наведено, НКТ по предлог на Институтот за јавно здравје на Црна Гора одлучи да ги измени наредбите на Министерството за здравство со карантинот и самоизолацијата на лицата за кои биле или се претпоставува дека се во контакт со лицата заразени со коронавирусот или се суспектни дека страдаат од оваа болест, соопшти владата на Црна Гора.